Премиерот Димитар Ковачевски контра нашите стратешки партнери, наспроти острите критики од меѓународниот фактор за лошите резултати во борбата против корупцијата. Председателот на владата упорно уверува дека преземале конкретни мерки. Сепак состојбата со корупцијата во земјава е алармантна. Затоа не критикуваат само нашите домашни експерти, туку и европскиот и американскиот амбасадор. И наместо владата конечно да ги земе овие изјави предвид. Повеќе се насочува кон уставните измени кога е во прашање членството на Македонија во Европската Унија, како тоа да е единствениот проблем. Ковачевски постојано зборува за големата маса во Брисел, но се поставува прашањето, кој ќе не сака во Брисел со толку високо ниво на корупција и речиси никакви реформи во правосудството. Премиерот се правда дека сите прашања околу борбата против корупцијата биле адресирани во програмата на владата и институциите, како и во законските решенија кои се носат во собранието. Борбата против корупцијата е високо на мојата агенда. Јас потврдив во овие 10 месеци дека ниту еден момент на селективност кај мене немало, ниту еден момент не се појавило да јас се ставам во позиција да навлегувам во надлежности на институции кои што не се дел од работењето на владата, и тоа може да ви го потврдат сите и судски и обвинителски инстанции дека имаат потполна слобода да ги остваруваат своите законски надлежности. И Лјупчо Николовски гледа со поинакви очи на состојбата со корупцијата. Како поранешен вице-премиер за борба против корупција, го прашавме зошто неговата работа не даде резултати. Прво не сакаше да одговори. После застана на говорница со образложение дека ќе ја искористал можноста да се пофали што се сработил како вице-премиер. Ова е прилика па и можност да кажеме што сме правеле. Се донесува одлуки во делот на ограничување на привилегии на министри, на директори, а за прв пат владата, премиерот, министрите имаат оврска законски јавно да ги објават сите посебни и кабинетски службеници и тие да поднесуваат анкетни листови. Имаме скок во сите наши извештаи, не дека тоа е доволно, да, уште многу треба да се работи во тој дел, главен приоритет и премиерот потенцира дека останува. Дека сме далеку од целта покажува пораката на американската амбасадорка Анджела Агелер дека Македонија има сериозен проблем со корупцијата, кој не кочи на патот кон Европската Унија. Меѓу последните критики беше и онаа на Дејвид Гир, кој зборувајќи за правосудството ни замери дека ЕУ вложила многу пари за реформи, но резултатите биле разочарувачки.